Драги браки сестри, од денеска ние како црква се вклучуваме во есенската молитвена седмица. Традиционално, секој година, некаде во ноември, во декември, имаме ова наша есенска молитвена седмица. Се приклучуваме како црква кон останатите цркви во светот, каде што се чита посебен материјал, се молиме заедно, во духот сме заедно, во молитва, а и вова тематика која за ова сезона, за ова есен ни е дадена. Имаме интересна а, тематика, ќе стане збор значи, за тројната ангелска вест. Ние денес кај имаме ова предпладне, три кратки теми, ќе ги проследиме, ќе ги прочитаме, малце ќе ги образложиме и на крајот од овие три теми заеднички ќе се молиме. Ова тројна ангелска вест е запишена во Откровение 14 глава од 6 до 13 стих. Јас се нема да ги читам, бидејќи ќе се повторуваат во текот на читањето. Само на почетокот сакам да ја прочитам, да го прочитам поздравниот збор, зборот Тед Вилсон, председателот на адвентистите на седмиот ден. И еве што тој напишал неколку кратки реченици. Безпреседан е термин кој често се користи за да се опише развојот на актуелните настани во светот. Никогаш порано вакви шокантни настани не се случиле во толку краток временски период кој нагло и драматично влијаеле на речиси си секој аспект од животот. Раст очекувањата, растат очекувањата дека ќе се случи нешто на вистина големо, но предвидувањата за еднината се нејасни и неизвестни. Ако некојаш било време адвентистите на седмиот ден, потикнати од светиот дух, смело да ги обиват пораките на тројцата ангели, што ги наогеме во текстот во откровение 14 глава од 6 до 12, тогаш тоа време е сега. Нема дела од толку големо значење како што ни е кажано, како што е објавувањето на последната опомена за светот што пропаѓа. Во текот нова молитва на седмица, во 2021 година, ќе навлеземе подлабоко во овие особено важни пораки, во чие средиште се Исус Христос и неговата праведност, додека тој настојва јасно да ни укаже колку е необходно целосно да го соединеме нашиот живот со Него. Адвентистичката црква на седмиот ден е пророчко движење, повикан од Бога да објави посебна порака во овој значен период од земната историја, која може да се изнесе само во ова време, пораката на тројцата ангели во откровението. Значи, ќе стане збор подробно, секоја вест, браке, сеси, ќе биде обработувана во текот на овие материали кои ги имаме. И на крајот од оваа Серија. ние ќе се молиме постојано и кога дома ќе ги читаме тие текстови, ќе бидеме во духот на молитва. А сега ќе замолам сестра Лилиана да дојде и да го прочита првиот наслов, односно првата тема, Пораките на Тројцата Ангели и Мисијата на Црквата. Повеѓа. Драги браки и сестри, благословена Сабота, и дома да се одиме во духот на милоста, во духот на љубовта на Христа и исполнувањето на неговото обеќавање. Бог му одговорил на својот народ посебна мисија во секое време. Иако деталите во врска со начинот на незиното извршување може да се разликуваат, крајната цел секогаш е иста – да ги доведе луѓето во спасоносен однос со од Бога, кој ќе трае цела вечност. Пред повеќе од 2500 години, Бог повикал еден млад човек да изврши важна мисија која ќе трае не само во текот на неговиот живот, туку и ни сите векови до нашето време и понатаму дека стоил храбро и без страв во дворот на царевите, Данијел цело време престојувал во присуство на царот на царевите, кој открива тајни и покажува што ќе биде во последните денови. Тоа е запишано во Данијел втората глава, 28. и 29. стих. Овие пророштва, особено оние кои се однесуваат на последните денови, се означени во 10-та глава на откровението во, е, како книжка запечатена до крајот на времето. На Јован му било речено, гласот што го бев чул од небото, одново прозборува сомени рече, оди и земја отворената книжка, земија и зедија, во стомакот таа ќе ти биде горчлива, но во устата ќе ти биде сладка како мед. Во десетата глава на книгата Откровение, Јован го представува Божиот народ кој доживеал големо разочарување во 1844 година. Отворената книга е книгата на пророкот Данијел, која содржи едно пророштво за 2300 дена, години во однос на чистењето на светилиштето и за предстојниот истражен суд. Верувањето дека Исус наскоро ќе дојди, било сладко за верниците адвентисти, но кога Христос не се појавил, како што тие очекувале, тоа било горчливо разочарување тие објавувале пораката дека Исус ќе се врати, но нивното дело се уште не било завршено. Имало дополнителна порака која според Божјите планови требала да се објави во целиот свет. Оваа порака поделена на три дела се наоѓа во откривение 14-та глава од 6-тиот до 12-тиот стих и таа е позната како порака на тројцата ангели или Тројцата ангелска вест. Духот на пророштвото вели дека првата и втората порака ја објавиле припадниците на раното адвентно движење. Третата порака треба да се додате на првите две и да се објави непосредно пред второто Христово доаѓање. Овие три пораки заедно го представуваат последниот Божи повик – до овој свет. Нашата мисија, како Божија црква, на остатокот е целосно разјаснета со действувањето на вдахновението. Во посебна смисла, адвентистите на седмиот ден се поставени во светот како стражари и светлоносци. Ним им е доверена последната опомена за светот што пропаѓа. На нив почива прекрасната сијајна светлина од Божијата реч. Ним им е доверено најсведо, најсвеченото дело, објавување на пораката на првиот, вториот и третиот ангел. Не постои нито едно друго дело кој има толку големо значење. Тие не смеат да дозволат ништо друго да им се одвлекува вниманието. Свето треба да се предупреди и Божиот народ треба да ја оправда до вербата што му е укажана. Бидејќи Бог ни го доверил ова дело, исклучително е важно најпрво сами добро да ги разбереме овие пораки, и важноста на нивното објавување за светот. Првата порака. Пораката на првиот ангел во откривението 14 глава, 6-тиот и 7 стих го објавува вечното евангелие. Спасение е на Христовата праведност и благодат, на неговата сила на оправдување и посветување. Ангелот објавува дека времето на судот е дојдено и ги повикува луѓето да се вратат на вистинското обожавање на Бога на тој начин што ќе го признае како создател. Објавата дека живееме во време на судот е заснована на исполнување на пророштвото од текстот на Данијел 8 глава 14 стих – дека по 2300 вечери и утра, односно пророчки денови, кои се поистоветуваат со години, светилиштето ќе биде очистено. Значи, од 22. октомври 1844. година живееме во временски период познат како предадвентен суд, чистење на небесното светилиште. Резултатите од тој истражен суд ќе одредат кој ќе биде земен на небото кога Исус ќе се врати. Повикот да го обожават Бога како создател, автоматски ја става пред луѓето одговорноста да го празнуваат денот што го обележува неговиот творечки чин. Како што ни е кажано. Саботата ќе биде пробен камен на верноста, зашто таа е точка на вистината, што посебно е изложена на напади. Кога луѓето ќе ги зафати последната голема неволја, тогаш ќе биде повлечена гранична линија меѓу оние што му служат на Бога и оние што не му служат. Меѓутоа, да се обожава Бог како Создател – подразбира многу повеќе од тоа. Исто така мора да постои подготвеност да се отврзлат лажните теории за потеклото на животот. Невозможно е да се верува во еволуцијата, а сепак да се каже дека Бог е творец на небото и земјата. Овие два концепта не можат да се спојат. Покретоа тоа еволуцијата е дел од спиритизмот. Бидејќи спиритизмот учи дека човекот е суштество од напредок и дека немо му е одредено постојано одржение па се до вечноста да се приближува кон Божественото. Втората порака Пораката на вториот ангел, што е наоѓаме во текстот на Откровение 14 та глава 8 стих и која го најавува падот на Вавилон, за прв пат е објавено во летото 1844 година. Бидејќи ова изјава во рамките на пророштвото го следи објавувањето на судот и дека црквите на кои се однесува таа порака – некогаш биле чисти. Вавилон овде се однесува на црквите што го отфрлиле предупредувањето за судот. Пораката «Падна Вавилон» се повторува во текстот «Откровение 18 та глава од 1 -от до 4 стих». Божиот народ, кој се уште е во Вавилон, е повикан да излезе за да не учествува во неговите гревови, и да не ги трпи оние зла што ќе бидат излеани над него. Така Вавилон го цркви во кои учат многу теолошки заблуди кои допираат се до средовековната црква. Иако падот на Вавилон започнал летото 1844 година, Тоа е постепен процес и нема да заврши се додека. Црквите не ги отврлат трите пораки од Откровение, 14. глава, и не ги прифатат мокните измами и лажни чуда, што ќе ги прави сатаната, и додека тие отпаднатите цркви не се соединат целосно со светот, прифаќајќи го и верувајќи го она што светот го прифаќа и верува. За да може Божиот народ, кој се уште во Вавилон, да ја разбере итноста на излегувањето од таму, мора да ги уведи греовите и заблудите на Вавилон. Пред Божиот народ лежи огромна одговорност да ја исполни неговата мисија, објавувајќи ги овие пораки. Иако ова објава ќе најде на голем гнев и жестоко противење, бидеќи го разоткрива Вавилон, покажувајќи го онаков како што тој на вистина е. Ние мора да одиме напред со христијанска љубов и библиска автентичност, исто како што верните во минатото ја извршувале својата од Бога дадена мисија. Третата порака. Пораката на третиот ангел, што ја наоѓаме во текстот на откривението, 14 глава, од 9 до 11 стих, содржи јасно предупредување не му се поклонувај на зверот и на неговата икона и него го примене зиниот жик. Ова порака се заснова на пророштвото од откровение 13 глава. Зверот ја представува отпадничката црква. Иконата на тој звер е направена од друг звер, што го представува Соединетите држави. Обрнете внимание на објаснувањето на Елена Вајт. За да можат Соединетите држави да му направат икона на зверот, црковната власт мора во голема мерка да ја контролира граѓанската власт со што црквата ке може да ја употреби државната власт за постигнување на своите цели. Повеќе од 200 години соединетите држави стојат како светилник на верската слобода. Меѓутоа, според библиските пророштва, доаѓа време кога ќе се наруши верската слобода, а една струја ќе контролира владата на таков начин што ќе се усвојуваат закони кои ќе одговараат на желбите на отпаднатите цркви. Крајниот резултат од создавањето на таа икона ќе биде нетолеранција кој секој што не се согласува со она што ќе го бара тој сојуз на црквата и државата. Живот на зверот почитувањето на Лажниот ден за богослужение, е институција која јасно го воспоставува авторитетот на зверот. Една црква дрско се фали дека го заменила Седмиот ден сабота со недела. Некои други цркви тврдат дека ја празнуват неделата во спомен на Христовото воскресение. Сепак, ниту едно од овие тврдења не е библиско. Отпадничките верски водачи ке вријат од бес, затоа што нема да можат да ги побијат библиските докази во прилог на светоста на саботата. А оние што ја празнуваат саботата ќе бидат прогонувани и затворани. Среда сите овие настани, Објавувањето на третата порака ќе изврши силно влијание, бидејќи луѓето ќе видат дека пророштвото се исполнува токму онака како што објавувале оние што ги почитуваат заповедите. Како што ќе се заострува конфликтот меѓу вистината и заблудата, ќе дојде до прочистување на Божијата црква, штом ќе се приближи луњата Мнозина кои верувале во третата ангелска вест, но не биле посветени со послушност кон вестината, ќе го напуштат своето гледиште и ќе преминат во редовите на противниците. Соединувајќи се со светот и земеќи учество во неговиот дух, тие работите ги посматраат речиси во иста светлина како нив, а кога ќе настапи искушението, ќе бидат готови да изберат полесна, полесната, повеќе популярна страна и ќе станат најголеми непријатели на своите некогашни браќа. Оние што цврсто ќе се држат за својот спасител и ќе одбијат да ги напуштат вистините, на пораките на тројцата ангели ке свата дека морат со Божија сила да ја продолжат неговата мисија и резултатите да му ги припишат нему. Божите слуги со озарено лице од свето помазање ке брзат од место во место да ја објават небесната вест. Веста ке се шири не толку со докажување, колку со длабоко осведочување на Божиот дух. Меѓутоа, сега зраците на светлината проникнуваат на секаде и вистината се гледа кристално јасно, а искрените Божи деца ги кинат врските што ги задржувале до сега. Наспроти сатанските сили што се здружиле против вистината, голем е бројот на оние што ќе застанат на господовата страна. Браќи и сестри, она што го гледаме денес е повик за будење, кој не храбри да гледаме на Божијата реч и да бидеме подготвени за она што доаѓа. Само ако целосно се подприме на Исуса и на силата на Светиот Дух, ќе можеме многу да постигнеме. Бог не подготвува за излевање на позниот дошт, овозможувајки ни гласно да ги објавуваме животворните пораки на тројцата ангели. Ве повикувам денес да одговорите на Божиот повик со зборовите. Да, Господе, ке одам и ке ги објавувам пораките на тројцата ангели во твојата моќ и сила. Каде и да ми испратиш, јас сум подготвен да одам. Алилуја, амин. Благодарам, сестра Лилијана. Кога станува збор за ова читање, што го слушнавме, браки и сестри, сакам да нагласам само три важни точки. Толку беше јасен текстот, што не треба ни како каков коментар, но би сакал пред да поминеме на следното читање три важни работи. Овде писателот Тед Вилсон накратко ги спомна трите ангелски вести. Меѓутоа овде што тој даде еден цитат за нас адвентистите, во посебна смисла адвентистите на седмиот ден се поставени во светот како стражари и светлоноси. Дали е тоа предност што имаме? Но дали е одговорност? Значи имаме голема предност, но и одговорност. Ним им е доверена последната опомена за светот што пропага. На нив почива прекрасната сјајна светлина од Божита реч. Ним им е доверено најсвеченото дело објавување на пораката на првиот, вториот и на третиот ангел. Преке се си, дали сме доволно свесни каков втерет имаме на себе или врз себе. И каква одговорност имаме во време кога стотици и љадници луѓе поред нас умираат гладни за Евангелијето. Знаме дека Тројната ангелска вест почнала да се шири од 1844 година. Тоа ќе го читаме во наредните четива. Меѓутоа, овде втората работа што сакам да ја нагласам, дека Бог овој народ, ќе го повика да го слави, да го почитува седмиот ден. Саботата ќе биде пробен камен на верноста, зашто таа е точка на вистината што посебно изложена на нападите. Првата ангелска вест зборува за вешното евангелие, Радостна вест, но се повикува да го обожават создателот. Знаеме дека во втората ангелска вест народот е повикан да излезе од Вавилон. Не сега ние да ги напуштаме селата и градовите или домовите, да отидеме горе во планина и тоа ќе дојде време, кога полека ќе се повликуваме, но духот на пророчето вели убаво да живееме настран од големите градови, но каде да одеме да проповедаме? Во тие големи градови, зашто тамо е стациониран народот. Така да Бог не повикува не да излеземе физички сега во овој момент, туку да излеземе од делата што ги прави овој народ. Овде вели падна, падна Вавилон. Вавилон го сочинува цркви кои учат многу теолошки заблуди, кои допираат се до седновековната традиција. И третата работа што сакам да ја нагласам овде е ли, дека таа сила, дзверот, ќе се соедини со соединетите држави. За да може соединетите држави да му направат икона на дзверот. А што е икона? Неделата да му направат икона над зверот. Црковната власт мора во голема мера да ја контролира граѓанската власт. Седојка црквата е одвојна од државата, лесно е. Кога велам лесно е да, да се исповеда верата своја на свој начин. Меѓутоа кога државата и црквата ќе се обединат, е тогаш ќе настапат оние пророшта што се запишени во Библијата за последно време, дека оние кои имаат другаче размислување или верување ќе бидат притиснати со закон, со декрет. И затоа ние со големи чекори одеме кон завршницата браке сестри на овој свет. Но не треба се плашеме, зашто Бог вели јас ќе бидам со вас до крајот на светот. Браке и сестри, оно што го гледаме денес е повик за будење, кој не храбри да гледаме на Божета речи, да бидеме подготвени за оно што доаѓа. Сега ќе замолам се Радица да дојде и да продолжи со следново читање. Повик, упатен со љубов. Ангелите се спуштиле во градот Витлеем за да ја објават радосната вест за раѓањето на Спасителот. А сега, непосредно пред Христовото вракање, повторно доаѓаат ангели да ја објават спасоносната сила на вечното Евангелие. Всушност, во пораките на тројцата ангели, Евангелието функционира како држач за книги. Вечното Евангелие се спомнува на самиот почеток, а на крајот наоѓаме вера во Исусовото спасоносно дело, оправдување со вера. Првиот ангел го објавува Евангелието во контекст на конечниот Божи суд. Вториот го најавува триумфот на вечното Евангелие среде падот на Вавилонското лажно Евангелие. Третиот го најавува конечниот суд, кога силите на злото ќе ја признаат Божијата љубов и правда, откриени со посредство на јагнето. На гласокот на Евангелието што го наогеме во секој аспект на овие пораки, значи дека меѓу оние што се нарекуваат себе си христијани, адвентистите треба да бидат првите што ќе го воздигнуваат Христа пред светот, што представува многу сериозен предизвик. Ке нагласиме три карактеристики на Евангелието во пораката на првиот ангел. Вечното Евангелие и Божествената љубов. Евангелието е вечно, бидејќи е зачнато во Божествениот ум во вечноста, а се пројавило во рамките на историјата преку Исуса Христа. Тоа е вечно, бидејќи е непроменливо и има непоменлива спасоносна на мок. Во откровението, Евангелието опфаќа се што направил Бог за нас преку Исуса Христа, вклучувајќи в... ја и неговата заменичка смрт, воскресението, вознесението и устоличувањето. Потоа, неговото дело на посредување на небото и неговото вракење во слава за да го избави својот народ и да им суди на злите. Јован не води до самата суштина на Евангелието, што се покажала на Христовиот крст. Евангелието прв пат се појавува на почетокот на откровението, кога Јован му опатува слава пој на Исуса, кој не возлюби и изми од нашите гревови преку својата крв се случило она што ниту едно создание не може да го разбере. И за нив тоа е добра вест. Туку станува Станува збор за љубов и за крв, за Бог кој поминал низ долината на смртта, и принес жртва на помирување нас, на нас, чистејки не од гревот. Тоа е божествена љубов која видливо се покажала во самата историја. Забележете дека глаголот е во сегашно време, кој не возлюби, што укажува на континуиран тек на божествената љубов кон нас. Според Јован, ова единствена љубов се проявила преку жртвената смрт на неговиот син на крстот. Според тоа, љубовта земајки облик на крвна жртва, ја скршила силата на гревот и не ослободила да му служиме на Бога. Јагнето и Евангелието. Меѓутоа, она што доминира во спасоносната порака на откровението е сликата на закланото јагне. Неговото прво појавување во книгата е драматично, но и впечатливо. Бог седи на својот величествен престол, со запечатена книга во раката, а може да ја отвори само јагнето што е заклано. Еден од старешините го нарекува лав од јудиното племе, што е месијанска титула, но кога ке се сврти да го погледне тој лав, Јован всушност го гледа јагнето кое стоеше како заклано. Добрата вест е дека лавот ке ги победи Божите непријатели со тоа што ќе стане јагне, жртвено јагне. Да, тука постои сила и мог но тоа е силата на јагнето кое заклано, односно силата на Божијата љубов прикажана на крстот. Кога ќе го здогледаат јагнето, оние околу престолот паѓаат пред него, се поклонуваат и пеат. Достоен си да ја земеш книгата и да ги скршиш на изините печати, зашто ти беше заклан и со својата крв не откупи за Бога од секое колено, јазик, народ и племе. Така, уште еднаш, На истото место ги наоѓаме двата основни поима – крвта и откупувањето, преку кој Бог им дава славна иднина на грешниците што се каат. Во текстот од Откровение, 7 глава, од 9 до 15 стих, Божиот народ на последното време стои пред Божиот престол и јагнето ги велича и е подготвен да им служи. Тие стојат пред Бога, и јагнето, затоа што тие се што дојдоа од големи маки, тие ги испра облеките свој и ги избелија со крвта на јагнето. Според тоа, жртвата на јагнето не само што ги откупува луѓето, туку ги чисти и од гревот. Откупувањето е всушност откупување од от силата на гревот што ни овозможува да бидеме во Божио присуство и да му служиме. Бидејќи жртвената смрт на јагнето го стварува ова славно избавување, ние сега можеме да му се придружиме на јагнето во Вселенскиот судир против змевот и да го победиме со крвта на јагнето и со словото на своето сведоштво. Постојат два елементи во нивниот правилен редослед. Победа возможена со Христовата жртва и сведочење за она што Бог го направил за нас преку јагнето. Во откровението јагнето е отелотворување на вечното Евангелие. Евангелието и судирот. Објавувањето на Евангелието се случува во контекст на судирот. Тоа е дел од приказната за бунтот што започнал на небото и кој го зафатил сиот човечки род. Како што се ближи крајот на тој судир, Змевот се подготвува да го освои Божиот народ со измама и прогонство, го обединува од паднатото христијанство и врз основа на пораките на трите демонски духови, добива поддршка од земните владетели. Во исто време, толку, во исто време, преку пораките на Троицата Ангели, Бог го собира својот народ на последното време од секое племе, јазик, племе и нација, за да се подготви за Христовото врекење. Во овој последен судир може да победат само преку крвта на јагнето. Евангелието треба да се објави низ целата планета како единствено решение за вселенскиот судир. Тројцата ангели ги представуваат оние што ја примеле вестината и му го објавуваат Евангелието на светот со голема мок. Тука откриваме што се наоѓа во срцето на адвентистичката порека. Евангелието. Ништо не би смело да не спречи да ја објавиме доволноста на крвта на јагнето со збор и на дело. Ние мора јасно да го разбереме евангелието, но ние исто така мора да дозволиме тоа да се вгради во нашиот живот и од нас да направи луѓе кои им служат на другите од љубов. Нашите цркви и институции треба да бидат места каде што се покажала љубовта кон јагнето во животот на оние што се целосно посветени на него. Згодурам разици. Верам дека да приметивте, браки и сеси, кои се вредностите на трите ангели кои го носат вешот Евангелие. Овде, вели, првиот ангел го објавува Евангелието во контекстот на конечниот Божи суд. И затоа, многу е важно, ние како христијани адвентисти овде, вели, адвентистите треба да бидат првите што ќе го воздигнуваат Христа пред светот. Христос е во ците три анг... вести обфатен директно или индиректно. Значи во првиот првиот ангел оди ја проповеда сушност ангелите се само символика. Тоа сме ние луѓето. Нема ангел да видиме над кавадарци кој ќе лети и ќе проповеда. Бог има свој народ како што читавме пред малку. Тоа си ти и јас кои треба да го понесеме евангелието. Христос страдал на крстот. Христос е тоа вечно евангелие радостна вест за секој кој ќе поверува во него да не биде изгубен туку да биде спасен. И понатаму веле овде дека а, втората вест го најавува триумфот на Вешното евангелие. Што значи триумф? Конечно, кулминација, среде падот на вавилонското лажно евангелие. И третиот ангел вели го најавува конечниот суд кој силите на злото ќе го признат, ќе признат Божјата љубов и правда откриени со посредством на јагнето. Знаеме кога ќе дојде Христос има две групи на луѓе. Едни ќе велат еве го Исус Христос кој го чекавме, а другата група што ќе вели? Паднете гори и планини. Значи тука ќе се скрос луѓето одвојат, леви и десни. Нема неутрално, нема средина. Денеска е време кога ние браки и сестри треба да одиме и да го проповедеме Евангелието со зборови, со дела, таму каде што сме. Нема да одиме во Африка или во, во некоја друга држава, туку таму каде што живееме, каде што се движиме. И овде на крајот вели, ништо не ни би смело да не спречи да ја објавиме доволноста на крвта на јагнето со обзир, со збори на дело. Ние мора јасно да го разбереме Евангелието, но ние исто така мора да дозволиме тоа да се вгради во нашиот живот и од нас да направи луѓе кои им служат на другите. Секако тука и молитвата. Имаме постари верници кои не може да одат, да се движат. Ти можат во молитва да бидат заедно со Божиот народ, чиром целата земја. Да ги собереме децата, семејството, кај што ќе може заеднички да се молиме и да го славиме Господа. Сега ќе одиме да го проследиме и последното, трето читање за денешното богослужение. Ке замолиме сестра Лидија да дојде и да го прочита текстот. Покаяние и суд е третата тема. Покаяние и суд. Објавувањето на Весото Евангелие е всушност повикување на луѓето за да станат на Божата страна во Вселенскиот судир. Откровение 14.7. Бог ја почитува човечката слобода и го повикува секој поединец доброволно да одговори на неговиот план. Ова е исключително важна одлука ке ја одреди вечната судбина на секое човечко существо. Божиот повик е како повикат на родителот кон своите деца, кои предпоставувајќи дека нивното дете ке донесе погрешна одлука, би направиле се што е во нивна мог за да го одврати од от тоа. Тој повик доаѓа од срцето на возлюбениот Бог. Обшт повик. Значението на таа одлука е доловен во потребата на три глаголи во императив. Имете срхопочет кон Бога, подете му слава и поклонете му се. Сите тие сега ке ги разгледаме. Имете срхопочет кон Бога. Стравот не мотивира да преземеме нешто за да избегнеме опасноста што го предизвикува. Во своето во светото писмо гледаме дека Божјето присутство предизвикува страв, кој не би требал во присутство на Бога, обвиен во блескава непробојна светлина, пред кого природата трепери и се повлекува. Во негово присуство луѓето стравуваат за својот живот, не затоа што тој им се заканува дека ќе ги убие, туку затоа што согледуваат дека искуството е толку интензивно што чувствуваат дека нема да го преживеат. Втора Моисеева, 20 и 19. Тој неспоредлив Бог има при... им пристапува на своите создания со копнеш да биде нивни Бог. Како резултат на тоа, стравот, манифестиран преко треперене и преплашеност, ги привлекува кон него преко страхопочит. Изразен во вид на, благодар, на благодарна покорност, обожавање и заедништо со оној кој има живот во себе. Пета Моисеева, 5, 26 и 27 Тоа е висинското строопочетување кон Бог, како создател и откопител. Втора Моисеева, 21, откровение 4, и 11, откровение 5, 8 и 9 Најдобрата библиска паралела во овој повик да се боиме од от Бога. Откровение 14:7. Се наоѓа во проповедник 12:13 и 14. Прво. Императивот се користи во двата текста. имате страхопочит кон Бога. Имај страх од Бога, што покажува дека ова е горливо прашање. Второ. Повикот е обшт во смисла дека опатен до сите луѓе, Зашто тоа му е сета должност на човекот. Проповедник 12.13. На жителите на, земја, на земјата, на секое племе и колено, јазик и, и народ. Откровение 14.6 и 3. Стравот од Бога е поврзан со судот, зашто Бог е изведен на суд секоја работа и што е тајно, било е добро или лошо. Проповедник 12.14. Зашто настапи часот на неговија суд. Откровение 14:7 Четврто. Стравот од Бога е поврзан со држењето на неговите заповеди, имај стравот од Бога и пази ги неговите заповеди. Проповедник 12:13. Тука трпението на светиите кои ги пазат Божите заповеди. Откровение 14:12. Првиот ангел: Забрзано го повиги за ги повикува луѓето да го направат тој славен Бог, свој личен Бог и да покажат дека има стравопочит кон него. Покорувајќи се на неговата воля, друга можност е да се бојат од зверот и да му се поклонуваат за да избегнат смрт. Откровение 13.15 Меѓутоа, само оно што е жив може да умре, а сепак да биде жив за сите векови. Само јагнето што е заклано може да сочува животот. Откровение 1.18 Подете му слава. Луѓето треба да ја остават на страна својата гордост и да му ја препишат целата своја чест и слава на Бога. Ангелот прецизира дека луѓето вклучени во Вселенскиот судар, чии што рам, рамки се доведува во прашање Божата правда и любов, треба да го слават Бога. Изразот «Подете му слава» се користи во Библијата во контекст на судот, за да се признае човековата грешност и праведноста на Божите судови. Во овој случај, тоа е призвание на вина. Исус Навин 7.12 или израз на покаяние Еремија 13.6.1 и Първа Самоилова, 6.5. Во откровението со израз от подетему слава на Бога, най-първо она што се случува на небото каде што небесните существа едногласно објавуваат дека Бог е достоен за слава затоа што тој е создател на се што постои Откровение 4 од от 9 до 11 преку јагнето искупителот откровение 5 9 до 13 второ на луѓето име наложено да го слават Бога овде на земјата Откровение 11 13 14:7 и 16:9. Трето. На крајот од целенскиот судир, сите ке му дадеме слава на Бога. Откровение 19:7. спореди Откровение 5:13. На земјата постои неподготвеност да се признае фактот дека луѓето се грешници и дека Бог е праведен и полн со љубов ко треба да биде допатен до секого, бидејќи некои ке бидат сведоци на деструктивното дејство на силите на природата и ке му дадат слава на Бога. Тие ке признаат дека се грешници, а дека Божите судови се праведни. Откровени 11, 13 и римјаните 10, 8 и 9. Богослужењето и судот. Повикот е да го прифатиме величествениот Бог на Библијата, како личен Бог, имате страхопочет кон Него, да ја признаеме нашата грешност, повредувајќи ја Божјата праведност и любов, е опатен во контекст на најавата дека настапи часот на Неговиот суд. Откровение 14.7. Во принцип, судот е трагане по вистина со правни средства. Силите на злото извршиле злосторство од космически размери, кога го нападнале интегритетот на Божјот карактер, проникнат со любов, но неговото име ќе биде а, неговото име ќе биде одбрането за последниот суд. Злите ја застапували измамата на змевот, но на судот нивната заблуда ќе биде разоткриена. Токму сега е време кога луѓето треба да имаат страхопочит кон Бога и да го слават. Конечниот суд е христијанското учење. Според Библијата, конечниот суд ќе се состои од три фази. Првата е преда, предаденост пред адвентниот суд на небото, каде што се испитува животот на припадниците на Божиот народ, за да утврди дали тие останале верни на својата поврзаност кон јагнето. Например, во Данијел, 7 глава, од 8 до 10, 13 и 22. Римјаните 2, 5, 6. Прва Коринќаните 3, 8. Втора Коринќаните 5, 10. Ефесијаните 6, 8. Зато Христос ке дојде да го избави својот народ, а не да му суди. Евреите 9, 28. Христијаните кои што веруваат во безсмртност на душата, веруваат и во праведноста во праведниот суд. Според нив, судот над безсмртноста душите се бесмртната душа се случува кога умира некој човек во тој момент неговата вечна судбине закон законски одредена Библијата меѓутоа го отфрла ученето на бесмртноста на душата и тврди дека човекот спие, спие во Господа до Христовото доаѓање второ постои суд по милениот кога силите на злото и нивните следбеници ќе се станат пред Божиот престол. Откровение 14, 10, 20, 11 и 12. Следното от трите аспекти на конечниот суд, а то е неговата извршена фаза, Откровение 20, кога Вселената ќе биде очистена од гревот. Овој најславен настап бил представен типолошки во Стариот Завет, како ден на помирувањето, кој се однесува на моментот или часот во историјата кога ќе започне судскиот процес на небото, кој според Божествениот календар се случило во 1844 година. Данијел 8.14, споредете 11 11.19 и 14.7. Затоа денеска живееме овај антитип на денот на помирувањето. Треба да ги повикуваме луѓето да има страхопочет кон Бога и да му дадат слава. Заклучок. Славниот и тран, славниот Бог на светото писмо сака да биде наш Бог, но тоа е отлука, но тоа е одлука, одлука на тие, но тај одлука не оставена нам. Конешниот суд ќе открие дека преку Христовиот крст Бог ќе покажа својата бесконечна љубов, спасувајќи ги грешниците, така за нас. За сега ние сме избрале да имаме страхопочет кон Бога и да му дадеме слава, стојки на страната на јагнето и вселенскиот судир. Благодарам, сестра Лидија. Еве само накратко да се осврнеме на неколку точки при крајот на ова денешно богослужение и е, во рамките на овие три-четива што ги имавме ова предпладне. Објавувањето на Вешното Евангелие, браки и сестри, како овде што пишува, е всушност повикување на луѓето да се определат дали ќе бидат на страна на Бога или на она другата страна, како овде што веле. Овде имам две-три работи, сакам да ги нагласам. Имајте стравопочит. Што значи да имате стравопочит? Дали ние се плашиме од Бога? Како молитва че нас гласи? Како пошнава? Татко, наш. Значи, ние не треба се плашиме од Бога, но што треба да имаме кон Бога? Почит, овде пишува, имајте страх во почит кон Бога, подајте му слава и поклонете му се. Тоа се три многу важни работи што овде писателот ги разработел. Не да се плашиме од Бога кој ќе го спомнеме неговото име, бидејќи тој е наш небесен татко, а кој се плаши од својот земен татко? во секој време можеш да му се јавиш, да отидеш да го посетиш. Така да вратата на нашот небесен татко е постојно отворена и може да се обратиме во молитва во секое време. И затоа овде вели ова радосна вест, Евангелие, значи радосна вест упатена кон целиот овој свет. Во ангелска вест ние денес живееме, браќи и си? Дали во првата, дали во втората или во третата? Учегледно, сите три се проповедат. Меѓутоа, од 1844 година отпочнало со проповедање на тројната ангелска вест, односно на таа прва ангелска вест. И денеска таа вест е важна за нас, за оваа генерација, зашто има многу луѓе кои се уште не слушнале за големиот Бог. Повикот треба да биде упатен до секого бидејќи некои ќе бидат сведоци на деструктивното дејство на силите на природата и ќе му дадат слава на Бога едни, а други на кого му дават слава. На природата, на човек. Погледнете некои верски заедници ги обожаваат своите лидери се кланјат им бакнуват рак. А што вели Библијата? Кој е наш отец? Бог. Не треба ние земите луѓе да ги нарекуваме оче. Не се мисли на биолошките наши таткови што ги имаме. Меѓутоа, да обожаваме човек, да му бакнуваме рака, тој е спротивно на Бога. Едино, што рекол апостол Јован Богослов, на кого треба се поклониме? Знаете, кога тој сакал се поклони пред ангелот, а што му рекол ангелот? Не, не, поклоне се на на Бога. Бог е достоен. Исус денеска нас не повикува, браки и сестри, како христијани адвентисти, да одиме и да го проповедаме Словото. Зашто денес има се уште луѓе кои не слушнале за Бог. Еве слушаме ово вестите, интересни искуства на луѓе кои на вистина а, со со стравопочит приоѓаат кон вистината, кон Бога, кон Библијата и го прифаќаат тој пат по кој Бог не упатова. Зато сакам сега да никако верници на оваа црква, да упатиме молитви. Еве, ја само ќе ги прочитам, зашто да се молиме, за здравје на сите болни, Бог да ги води на станите во светот според неговата волја, да бидеме активни во мисијата на тројната ангелска вест, Господ да исполни со светиот дух. Ез би сакал да спомнам некои имења кои ги добив...